Готоvo je. Izlezi od tvojot virtuelen svet i soči se sa ovoj narod. Soči se so građanite na Republika Makedonija, koji što ti rekoja dosta je. Podnesi si ostavka i razvijori go beloto zname pred vladata na Republika Makedonija. Za tebe spas nema. Prestani da se zakanuvaš. Zastanija tvojata bagra koja što gi tepa političkite neistomislenici i novinari. So toa što go pretepa Saša Bogdanović, predsedatelot na SDSM centar, ne postigna ništo. So toa što sinuke go pretepa Saše Ivanovski politiko, nema da gi zaplašiš novinarite koji što neja podržuva tvojata politika. So toa što vo 5 časot izutrina ne isprati 2 avioni da ne zaprašuvat ovde so otrovi protiv komarci, nema da ne izbrkaš. Ako misliš da ne truješ, da znaješ deka ova ne je koncentracionen logor, izlezi od filmot na Hitler da gi truješ lugjeto. Ako ne otruješ nas, ke dojdat novi koji što ke gi zazemat našite mesta. Gotovo je, Nikola, ne ti se plaši ovaj narod. Ostavka, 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 ostavka. Zoran Zaev ja vrati hrabrosta vo srcata na makedonskite građani. Poveke straf nema vo nas. Zoran. Aplauzi za novi od premijerna Republika Makedonija. Vo govorot na Nikola Grujevski vo ponedelnikot kažuvaše deka toj ke продолжи да владее со Република Македонија, дека нема да му дадел на Зоран Заев тој да владеел. Владењето е синоним на автократите, кои што владеат и се слични на тираните и диктаторите. Ние немаме намера да владееме со Република Македонија. Ние немаме намера да го смениме Никола Груевски за да продолжи неговиот начин на работење. Нашата цел е да ја вратиме слободата и демократијата во Република Македонија. Нашата цел е да престанат инспекцијските служби кои што го тероризираат приватниот сектор. Нашата цел е новата влада на Република Македонија да биде партнер на приватниците, да си ги вратиме луѓето, особено младите кои што во овие 9 години ја напуштија Република Македонија, давајки му шанса да отворат собствен приватен бизнис без притисоци и закани, уцени и рекетирање од државата. Да го смениме системот во кој што јавната администрација е тероризирана, присилувана да гласа. Ако толку е сигурен во граѓаните, ако толку е сигурен во поддршката од овој народ, зошто не прифати оставка и формирање на преодна влада? Па ајде, Никола, неутрално да излезиме на избори, па народот нека реши, а не личните карти кои што си ги фалсификувал да гласаат. Граѓаните нека одлучат кој ќе ја води оваа држава, дали тој и неговата корумпирана банда или граѓаните на чело со Зоран Заев. Ако во нешто е добар, тоа е дека ги обедини и македонците, и албанците, и турците, и србите, и власите, и бошњаците. Сите ние овде сме заедно веќе 7 дена и немаме намера да си заминиме се додека не си поднесе оставка. Затоа, Никола Груевски, колку подобро се одлучиш, се одважиш да го направиш тој чекор, толку подобро и за тебе и за Република Македонија. Не шетај со државните авиони ни светот, преместувајки си ги своите пари кои што ги украде од Македонија. Каде и да ги однесиш, ке ти ги најдиме и ке ги вратиме назад парите. А за сите злодела ќе одговарате ти и твојата банда. Судските процеси ќе бидат долги, бидејќи нема да знаеме од каде да почнеме. За кое кривично дело побрзо ќе бидеш суден. Почитувани граѓани, ние сме тука и нема да си заминиме се додека тој не си поднесе оставка. Да живее Република Македонија и да истраеме во битката за демократија и слобода.